Во текот на денешниот ден преовладуваше сончево време со доста високи температури над 40 степени Целзиусови. Метеоролозите најавија дека територијата на Македонија се наоѓа во жолта алертна фаза, па затоа лекарите апелираат до граѓаните, а посебно до хронично болните, да ги почитуваат препораките за да се заштитат од високите температури. Од Центарот за јавно здравје од Кочани ги истакна општите препораки, а тоа се: престој во затворени климатизирани простории, а при неопходен престој на отворен простор во овој период, да се најде можност за почести одмори под сенка, носење светла и лесна облека, а при директна изложеност на сонце да се носат заштитни очила и капа, додека при сончење да се користи крема со висок заштитен фактор. Внесување помало количество храна, претежно овошје и зеленчук, а помалку масна храна. Внесување поголеми количества течности, најдобро обична вода за пиење, а да се избегнуваат алкохолни пијалоци. Одреден период пред влегување во возило истото да се проветри. Хронично болните лица редовно да ја земаат препишаната терапија во консултација со матичните лекари. Поради високите температури и зголемената можност за појава на труење со храна и цревни заразни заболувања, се препорачува задолжително миење на земјоделско-градинарските производи, свеж зеленчук и овошје, пред нивна употреба, како и термичка подготовка на храната и неизено консумирање по многу кус рок по подготовката. Доколку тоа не се направи, подготвената храна да се стави во фрижидер на плюс 8 степени, а пред употреба истата да се загрее на плюс 100 степени. Се препорачува да се избегнува консумирање производи кои не се термички обработени, како майонези од домашни јајца, а внимателно да се консумира сладолед и разни кремови. Од Министерството за здравство подсетуваат дека во текот на летниот период во сите градови низ државата во соработка со здравствените домови се поставува пунктови за превентивни препораки и совети за заштита од високите температури.